Расте револтот и разочараноста на младите и спортистите кон Државната агенција за млади и спорт. По реакцијата на најдобриот македонски автомобилист Игор Стефановски иѓе, кој јавно порачот и државата несоодветно ги распределува финансиите, на социјалната мрежа Facebook се јавија и информатичарите. Јован Краљевски вели оти државата со години дава поддршка за бадминтон со 260.000 евра, а младите информатичари мора сами или со спонзорства да си ги покријат патувањето за интернационалните олимпијади и надпривари. Секоја година јас, моето семејство и останатите пласирани надпреварувачи одевме по пријатели и фирми да се молјакаме да ни го покријат патувањето. Ако не успеевме, некој друг ќе одеше наместо нас. Ова патешествие го поминуваат 4 средношколци секоја година. Уште 6 го поминуваат истото за олимпијадите по математика. Дополнително има и трошоци за балканијади по информатика и математика, а државата двои 260.000 евра за бадминтон во последните 9 години. И тоа сигурно не е перење пари, бидејќи бадминтонот цвета во Македонија и сите го и е многу поважен од развојот на информатиката и математиката. Гневен е и македонскиот автомобилист Игор Стефановски иѓе, кој по првичната реакција оти за него и тимот агенцијата не одвоила ниту динар, ги демонтираше и информациите оти годинава добил ваучер во износ од 500.000 денари, а лани од буџетот на АМСА му биле доделени 8,5 милиони денари. Стефановски нагласи оти иако не сака, доколку агенцијата нема интерес за него, може да се надпреварува и под друго знаме. Доколку државата ми каже дека нема интерес од Игор Стефановски иѓе како спортист, јас апсолутно ќе најдам и имам понуди од милион други држави каде што сакаат да ги представам под нивно знаме. Но сепак мислам и ќе се борам додека можам да ја представувам оваа држава, бидејќи која е моја држава. Освен Facebook статусот оти иѓа со години добивал поддршка од агенцијата за млади и спорт молчат на сите новинарски прашања на Алф. За сега не се одважува ниту директорот на Државната агенција за млади и спорт Дарко Каевски, кој останува недостапен. Па за сега остануваат неодговорени прашањата. Дали и зошто за бадминтон се одвојуваат годишно во просек околу 28.800 евра? И која е причината за одлуката на Стефановски, спортист кој пред 5 години истата агенција го прогласи за најдобар, да не му се доделат финансии за сезонава?